Жителите од улица 150 во Битола во Лавчанска населба се жалат на ископана улица и бараат да се асфалтира. Велат дека вака живеат многу години. Дополнителен проблем представувал дождот, каде, како што велат, газеле во кал, а и автомобилите ги искршиле. Овде сме дојдени ние лично од 70-та година, а пред тоа имаше куќарчиња помали од 60-та година тука. И улицата воопшто никој не го интересира да ја направи. Сите улици се направија што дојдоа нови. А кај нас уше 60 метра неке никој да земи внимание. И бараме улицата подхитно да ни се направи. И не можеме да поминеме. Сега прво казна, колку е казната не знаеме. Еве калта сами ја видовте. Кога ќе излеземе, ќе не застане полиција, ќе рече цела ти е колата кал. Казна ќе платиме. Овде кај комшите одиме накоре. Години овде одиме преку комшите, не можат. И тие се караме и со они веле, не може овде поќе да врвите. Ама што да правиме, кај да одиме? Не можеме да летаме. А за пато овде, шом поминвам, малце да заврне, ова е земја многу опасна. Како глина се лепи на тркалата, на гумите, на колата. Ќе помине овде, например, со ѓубрето човеко, овај камиону. Тоа има дупли тркала. Оттаму и мора ваму да помине. Кој ќе собере кал надолу, цела улицата, све е глина, не се оде. И тој сами што го возе камиону на ѓубрето, веле, шо да правам, одете, молете се. Абе имам бидено џабе, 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 ништо. Повеќе пати се обратиле до надлежните, а тие, како што велат жителите, си ја префрлувале топката едни на други. Па кога овде го сменува наводно водата ја смена и рекла дека дајте подписи, собравме туа подписи од цела мала, ништо. За жал има 5-6 години, ништо не. Не видовме ништо. А за барање имаме дадено преку 10 пати барање. Ништо, тоа е џабе, џабе, џабе. Едни на други си ја фрлаат топката едни на други. Бев од 60-та година оваа куќа правена. Од 60-та до денес колку има? Има 50 години и повеќе. И не сме имале приоритет. И кога ќе имаме приоритет? Кога ќе останеме овде 200-300 години, тогаш имаме приоритет? Да. Јас не знам каков е тој приоритет. Некој тука се појави, веле овие да се прават секундарни улици. Јас реку, не имам појма што значи тоа секундарна улица. За мене постоат асфалтни улици со калдрма, песочени, со тампон, ама секундарна улица, јас не имам слушнато. Тој извор што го слушна од некои си тука колеги, што е тоа секундарна улица, јас не знам. Додаваат дека нивните куќи биле легализирани и плански, а сепак живееле како во првобитно општество. Плански се куќите, урбанизирани се и тамо нанул со комунали и сега са егализацијата први меме пред 2-3 години све е направено, да. Е сега кој да го тужиме државата? Ништо. Од Општина Битола побаравме одговор за тоа дали и кога улицата 150 во Лавчанска населба ќе се асфалтира, но одговор не добивме.